Почитуван претседател на Народното собрание на Република Бугарија, колега Желјаско, почитувани министри за култура на Република Северна Македонија и Република Бугарија, почитувани директори на националните археолошки и музејски установи на двете земји, почитувани медиуми, дами и господа. Исклучително ми е драго што денес, заедно со колегата Росен Желјасков, можеме да бидеме дел од овој свечен културен настан, кој што е израз на искрената взаемна волја за соработка на двете национални установи, односно Археолошкиот музеј на Република Северна Македонија, Скопје, и Националниот археолошки институт со музеј при Бугарската академија на науки, Софија, и сакам да упатам честитки по тој повод до раководството на двете установи. Секако, честитки и до Министерството за култура на Република Северна Македонија за поддршката на отварањето на изложбата „Сребрена Тракија“, што претставува значаен чекор напред во веќе воспоставената соработка за зачувување на културното наследство, кое е истовремено и заедничка европска вредност, имајќи на ум дека ова спаѓа во главните приоритети на нашата надворешна политика. Мене ми преостанува само да ве охрабрам уште повеќе да ги зајакнувате културните мостови на соработка, кои се најблагородниот начин на градење на вистински и цивилизирани односи во регионот и пошироко. Почитувани присутни, во ова време на тажни и темни вести, присуството тука на овој свечен чин внесува светлина во нашето секојдневие и во секојдневието на нашите граѓани. Нека биде ова уште еден настан на охрабрување, на верба и надеж во подобра иднина за сите нас. Ви благодарам на вниманието.